Агенцијата за поттикнување на развојот во земјоделството и руралниот развој ги реализира отворените денови со земјоделците и во општината Кочани. Како што не информира од канцеларијата на агенцијата, досега вакви средби се одржани со земјоделците од Оризари, Прибачево, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Уларци, Зрновци и Мородвис. Вчера средба имало со земјоделците во село Жиѓанци, а денеска во селото Тркање. За два дена ваква средба ќе се реализира и со земјоделците во село Спанчево. Според информацијата добиена од Валентин Захариев од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството и руралниот развој во Кочани, ваквите отворени денови со земјоделците на терен ги даваат очекуваните резултати и се мошне корисни. Имено на овие отворени денови присуствуваат и претставници на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, потоа од Платежната агенција и од Инспекторатот по земјоделие. На средбите земјоделците најмногу се интересираат за објавените повици по одделни мерки од Програмата за рурален развој, за добивање и користење на субвенции по повеќе основи, за добра земјоделска пракса и за останати прашања од делокругот на нивното интересирање, за арондацијата, добивањето на државно земјиште под закуп и други прашања. Отворените денови со земјоделците по втор пат се реализираат во населените места во Кочанскиот крај, со единствена цел институциите на власт да бидат поблиску до земјоделците и корисниците на средствата од Програмата за рурален развој во земјоделството.